и да го почитуваме редот. Благодарам, председателе. Меѓутоа, морам да одговорам сега, бидејќи имаше директен напад. Лично бев споменат за тоа, иначе тама работа дека не сакав, гледате, дека не влегов ја во таа дебата. Меѓутоа, сосема е во ред кога ќе сакате да избегнете прашање за Дрина Ахмети, со кој што исто така сте склучили договор во Министерството за одбрана, да се криете позади класифицирани информации. И така го водевте интервјуто и сосема е во ред тоа. Јас го разбирам политички, затоа што кога сте виновни, склучувате договор со лице кое што купува за 0 денари трговски центар во центарот на Скопје, да избегате и да се криете позади класифицирани информации за некој друг договор што е направен од ваша страна. Односно не е направен поради постоење на безбедносен ризик, поради постоење на руски капитал во фирмата, повторувам. Како заслуга на безбедносно-разузнавачкиот сектор, во кој што е вклучен и директорот на Агенција за разузнавање Ерот Муслио, кој што е човек поставен директно од председателот, нели така хиерархијата. Како може директорот на Агенција за разузнавање да ви даде на вас еден податок за фирмата, а да го пушти председателот да подпишува договор со истата таа фирма? Како министер, како функција, не како Славјанка Петровска. Дали не ве интересира како може врховниот командант да подпишува договори со таква фирма? И дали тоа не е загрозување на националната безбедност? Тоа е главното прашање. Оставете вие поени, кампања, идна влада. Ќе си дојде тоа. Тоа е веќе горе-доле решено. Може да мафтате со глава, министерке, меѓутоа, ви кажав, јас тука сум го кажал на говорница, под 30 ќе имате. Сега дури мислам и помалци ќе имате. Не е ни битно. Битно е што ние, како држава, сме несериозни кон НАТО партнерите. Ако таа фирма има контакти, како што пишува дека има контакти, има капитал, зошто е дозволено да склучи договор со председателот на државата? Зошто вие како министер не се интересирате? И кој е известен за тоа? Еве сега и официјално ви известувам, пошто не читате Facebook статуси, не гледате видеа, еве официјално сега, од оваа институција, ви известувам дека е така. Што ќе превземете вие? Дали ќе го прашате председателот? Ќе го повикате дали е така, дали не е така? Ќе направите ли една средба со него? Да му кажете, председател е врховен командант сте. Оваа фирма има безбедносен ризик. Јас како министер на НАТО членка имам должност да ве предупредам дека ова не сте смели да го направите. Зошто сте го направиле? Тоа е главното прашање. А не овде да се обидуваме со ситни популизми, жални врби и така натаму. Благодарам. Дали некој друг бара